првично да го осознаам вистинското значење што е тоа дигитален маркетинг. Дали е само пуштање реклами или нешто повеќе. И со моето досегашно учење во Creative Hub сфатив дека станува збор за една огромна и многу профитабилна гранка која што секому би му била од корист во ова модерно дигитално време. Важно е за мене како личност која што сака да гради кариера во оваа сфера, да има многу добро познавање на дигиталниот маркетинг и од таа причина се одлучив да се запишам на Академијата за дигитален маркетинг. Тука преку практична работа и одлични предавања, многу брзо и лесно може да се дојде до таа цел. Ја избрав Академијата за дигитален маркетинг, првенствено бидејќи ми нуди флексибилност, работа од дом и работа од канцеларија. И самата професија ми нуди креативност, која за мене е многу значајна, а тоа многу ме исполнува. Зошто баш дигитален маркетинг? Бидејќи дигитализацијата зема сѐ поголем замав и кога би го споила моето досегашно работно искуство со креативноста што ја бара дигиталниот маркетинг, би изградила сјајна кариера. И мислам дека дигиталниот маркетинг би ми ги отворил вратите кон светот. Дигиталниот маркетинг ни овозможува да работиме ремоут, односно од дома или доколку сакаме од канцеларија. Сметам дека многу брзо се развива овој тип на маркетинг и дека сите го практикуваат. Пред сѐ затоа што нуди многу можности за кариера, да стекнам нови вештини и можноста да работам на реални проекти. Сакав да дознам што е дигитален маркетинг, што сѐ спаѓа под дигитален маркетинг и зошто е една од најбараните професии на 21. век. И кога истражував на интернет, видов дека Creative Hub може да ми помогне за ова. За да добијам поопширно знаење за дигиталниот маркетинг, да ги подобрам моите вештини во тоа поле и практично да ги применувам во иднина.